Независната пратеничка група на ВМРО-ДПМН го притрка ДУИ и денеска до собранието достави иницијатива со која се бара сите народни избраници доброволно да направат тест за злоупотреба на наркотични средства. Бараме собранието в понеделник да овозможи услови и лекарски тим кој ќе може ова да го спроведе. Воедно предлагаме и другите политичари, актуелни и поранешни функционери, административни службеници, суди и обвинители, градоначалници и советници, да ни се придружат во намерата и на нашите граѓани да им дадеме добар пример во борбата против злоупотребата на наркотични средства. Ги потикнуваме сите вршители на јавни функции да го направат истото доброволно. Стои во сообштението до медиумите. За СДСМ, ваквата иницијатива е прифатлива. Навистина, многу едноставно и прифатливо секако. И ова иницијатива треба да ја разгледа председателот на собранието и да одлучи согласно овластувањето. За нас е прифатливо. ВМРО-ДПМН уште вчера најави дека за нив не е спорна проверка со наркотест. Собранието мора да воведе посебни контроли за користење на наркотици. Вчера и ДУИ најави дека подготвуваат проект со кој ќе бараат витинг на функционерите кои вршат јавни дејности, почнувајќи од политичарите, па се до судиите и обвинителите. Контрола за, да речеме, коруптивни дејствија, за криминални дејствија, за наркотични средства, за било каква поврзаност која што ниту од етичка, ниту од морална гледна точка, ниту од законска гледна точка би била прешка за да таа личност и служи на јавноста. Собраницкиот спикер Џафери ја утврли иницијативата на независната пратеничка група на ВМРО-ДПМН за доброволно тестирање на народните избраници од наркотици. Во сообштението до јавноста стои дека ниту во законот за пратеници, ниту во деловникот, ниту во уставот нема правен основ за спроведување. Го посочи законот за безбедност и членот 22, во кој пишува дека работодавачот мора да обезбеди здравствени прегледи за вработените на секој 24 месеци. Посочува дека и вработените и пратениците одат на редовни годишни прегледи со кои се потврдува нивната здравствена состојба. Последниот систематски преглед се реализирал во 2017 година, а следниот редовен систематски преглед ќе се спроведе во текот на оваа година, пишува во сообштението до јавноста.